Го следите последното издание на Дневникот на Телевизија Плюс за оваа недела. Започнуваме веднаш по кратките најави. Екоакција во рамките на проектот Зелено Куманово. И жените може да бидат успешни програмерки, порачуваат од Мултикулти. Ноќва започнува летното сметање на времето. Ученици од екотимови од основните и средните училишта денеска беа дел од екоакцијата што се организираше на спомен Костурница. Акцијата на чистење и засадување садници беше во организација на кумановски акцијаши и јавното претпријатие Чистота и зеленило, а во соработка со локалната самоуправа. Во рамките на проектните активности на Зелено Куманово денеска беше организирана екоакција на спомен Костурницата. Преку 70 ученици од екотимовите во основните и средни училишта се приклучија на акцијата во организација на Сдруженијето на граѓани кумановски акцијаши, а во соработка со јавното претпријатие Чистота и зеленило и локалната самоуправа. Моментно овдека се 72 деца. За жал денеска е работен ден, инаку беше предвидено сите наши еко-волонтери да бидат тука присутни, некаде околу 165 члена, но велам ова акција е, потоа имаме една пауза на први и втори, затоа што ветераните од кумановски акцијаши заминуваат на средба на ветерани во Кикинда. Денеска ние прв пат се приклучуваме во оваа акција и се приклучивме за да помогнеме за подобро да го изчистиме градот и околината. Дали во наредниот период ќе продолжите да се вклучувате во овие акции, бидејќи кумановски акцијаши најавија дека акциите ќе продолжат и наредниот период во што помасовен број? Секако ние планираме и понатаму да продолжиме со овие акции. Ние тука доаѓаме од училиште, околу 20 члена сме. Советот на општина Куманово ги поддржува сите невладини организации во градот, меѓу кои и Сдруженијето на граѓани кумановски акцијаши, вели председателот на Советот Александар Арсиќ, кој денеска беше дел од еколошката акција на спомен Костурница. Советот на општина Куманово секогаш како прва цел има да ги направи сите оние работи кои се од значење на граѓаните на општина Куманово. Затоа сакам да упатам и апел. Оваа прва акција ќе помине овака веќе со едно почетно темпо, меѓутоа сакам да упатам апел наредните акции да земат учество што повеќе граѓани, се со цел да имаме што поголема масовност и со цел да им укажеме на младите дека заедно сите можеме да направиме едно зелено Куманово. Екоакциите организирани од кумановски акцијаши ќе продолжат секоја сабота и недела од 8 април до јули месец. Припадниците на територијалната противпожарна единица Куманово во текот на вчерашниот ден бележат 3 интервенции на исто толку локации, каде горела запалена сува трева, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Првата интервенција била регистрирана во 12:20 часот во железничка станица, каде половина час интервенирале тројца пожарникари. Втората интервенција на запалена сува трева ја бележат во селото Буковљане, каде 4 пожарникари гаснеле запалена сува трева во период од 13 до 19:45 часот. Запалена сува трева била гаснета и во село Шупли Камен, кај местноста Стари Лозија, каде интервенирале 2 пожарникари повеќе од 1 час. Вкупната опожарена површина, како и причините за пожарот, се уште не се познати. IT секторот не е исклучиво машка професија. Мултикулти денеска преку мотивирачка конференција се обиде да ја мотивира младата женска популација при изборот на професија да се определуваат и за програмирање. Преку организирање мотивирачка конференција, Мултикулти сака да ги охрабри и мотивира младите, особено женскиот дел од популацијата, да се занимаваат со програмирање и да се одлучуваат за професии од IT секторот, за кој се уште кај нас во нашата држава се смета дека е машка професија. IT секторот е се уште доминантно машки сектор и некако женските помалку се вклучуваат и ние сега овде со позитивни примери од наши програмерки кои што се успешни потекнуваат од Куманово и имаме за цел да им покажеме дека тие може да градат успешни кариери. И така да ова е мотивирачка конференција во која што ќе има повеќе мотивацијски говори, прва ваква мотивирачка конференција во Куманово и потоа ќе има панел дискусија каде што публиката ќе може да си праша, нели, нешто што ја интересира во врска со професијата и со некој конкретно од говорниците.
и е дел овој проект всушност е финансиран од UNDP и е проект кој што ќе продолжи во наредните месеци. Меѓутоа секој месец ќе имаме различна професија. Наредниот месец април го крстивме месец на уметностите и ќе биде конференцијата Motivate the Artist in Us и ќе можеме и таму да се разгледуваме некои уметности, а сега сме некако кон програмирање насочени овој март. Имавме работилници, сега имаме конференција. Секој може да биде IT личност, еден ден на жена што кодира. Светот има потреба од нас жените во компјутерски науки. Како стигнав до Philips? Предности на тоа да се биде програмер и улогата на еден тестер беа насловени мотивацијските говори на 6 програмерки од Куманово кои веќе успешно работат во IT секторот. Проектните активности на Мултикулти се финансирани од UNDP, а продолжуваат и наредниот период. Граѓаните на Куманово од синоќешниот протестен марш порачаа дека секој ден ќе излегуваат на улиците да го искажат револтот против секој оној кој ќе ги гази интересите на нашата држава. И синоќешниот марш заврши мирно пред платото на Центарот за култура. Пораките за унитарна Македонија и за отфрлање на тиранската платформа уште еднаш беа упатени од синоќешниот протестен марш на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. За Македонија што да прави? Ќе се боримо до крај. Не го даваме Македонија. Македонија е наша, не албанска. Платформу да го срушимо. За платформу не го прифаќаме и тоа е. Да. Двојазик, ма не доваѓа у обзир. Цела платформа што ги иде, не го прифаќаме. За унитарна, да. Унитарна Македонија, единствена Македонија за сите македонци и сите што живеат во Македонија. За тоа сме дојдени. И се до крај ќе останеме. Се додека не се сруши. Граѓаните кои што маршот го отпочнаа кај црквата Свети Никола заврши вообичаено пред Центарот за култура на кој се обратија Звонимир Стојановски и актерот Владо Дојчиновски. И тие го поздравија ставот на председателот Ѓорѓе Иванов дека и после посетата на еврокомесарот Јоханес Хан не ја сменил одлуката во врска со доделување мандат за формирање на влада. Ние народот и сите националности кои сме за заедничка Македонија, уште еднаш ќе кажеме и ќе порачаме громогласно, нема да не поколеба и изплаши никој секојат чест за председателот Иванов, кој не го прими и не му овозможи средба на емисарот Хан. И понатаму ќе продолжиме да даваме подршка на нашиот председател, затоа што тој и народот и понатаму заедно во секој миг ќе стојат и ќе обстојат цврсто на браникот на татковината. Да живее Република Македонија! 26-ти ден поред сме излезени на улиците со цел отфрлање на таа тиранска платформа. Толку ли е тешко да се каже дека се отфрла таа тиранска платформа и да се заврши оваа работа? Мислат, ни ветуваат дека од тоа нема ништо. Видовме денеска. Една од работите веќе ја направија за која што ни велеа дека не е точно тоа. Ова сите ние што сме излезени тука, не се мешаме во политика, само сме излезени да го кажеме нашиот револт против тоа што се случува. Затоа што на никој не ни е сеедно. Граѓанската иницијатива синоќа порача дека секој ден ќе се излегува на улиците да се искаже револтот против секој оној кој ќе ги гази интересите на нашата држава. По завршување на говорите пред Центарот за култура, учесниците на маршот донираа средства на пунктовите на Црвениот крст во Центарот за култура, каде што синоќа се одржа хуманитарен концерт наменет за семејството Маринковски од Куманово. Во организација на Општинската организација на Црвениот крст, вчера вечер во Центарот за култура беше организиран хуманитарен концерт за социјално ранливото 6-члено семејство Маринковски. Повеќе за овој настан од изјавите на учесниците.
денешниот настан е организиран со цел да се помогне на семејството Маринковски. Бидејќи ова семејство живее во навистина тешки услови, па ние како општинска организација се организиравме за да можеме да им помогнеме и колку нашите млади волонтери да го подобрат животот на семејството Маринковски. Значи денес учествуваат многу друштва, многу пијачи, едни од тие се Мартинијан, стендап комичарот Боби, Макденс студио, исто така и Црвениот крст имаше организирано представа, приказна за една идеја, исто така основно училиште Кочо Рацин имаше направено представа каде што денеска можете да ја проследите. Денешната сала е преполна и навистина можем да кажем дека Куманово е хуман град и една особена благодарност до сите што одвоја време и дојдоа да го проследат овој настан, нели со цел да помогнеме на семејството Маринковски. Сложивме денеска како дел од екипата на Нема Љутиш и ние да се приклучиме, односно да помогнеме на дечките од Црвен крст и девојчињата кои би требало да послужат како пример за нас постарите како треба да се помогне на луѓето кога најмногу им е потребно. Затоа и ние се сложивме, еве со една наша мала точка да настапиме и да ги засмееме колку што можеме. Многу ми е мило вака што ќе можам да учествувам на овој прекрасен хуманитарен концерт, поради тоа што пред се го знам тоа семејство Маринковски, знам што е ситуацијата, бидејќи имаат огромен проблем и мислам дека ќе се соберат доволно средства за да на некој начин успееме ние заедно што учествуваме, заедно што е народот соберен, мислам дека е фул натред. Јас сум Николина Кипријановска. Нашето студио Макденс учествуваше на хуманитарен концерт. Со повеќе од 14.000 членови и 34 ограноци, Сдруженијето на пензионери Куманово со години успешно функционира на ниво на градот, со донесување на измени и дополнување на статутот, со освојување на годишната сметка, солидарниот фонд, како и давање поддршка на хуманиот проект за посета и помагање на повозрастните и болни пензионери, ќе се придонесе за уште поефикасно и подобро работење на ова здружение. Повеќе за активностите од изјавата на председателот на Сдруженијето на пензионери Куманово, Спиро Николовски. Во основа, некои од основните принципи за кои пензионерите се здружуваат во Сдруженијето на пензионерите, целите и задачите остануваат исти. Правиме многу побитни промени во раководењето во изборот на органите и телата. Ако порано во раководството може да биде 2 мандата, па се направи промена, се донесе нов статут, се практикуваше дека може после една пауза од еден мандат, од еден состав да продолжи понатаму и друг мандат. Меѓутоа сега тоа се скратува. Исто така, многу битна промена што сега се прави во статут да се намали бројот на ограноците, да се намали бројот на собранието, на делегатите во собранието и во одборите и во телата на Сдруженијето на пензионерите. Со тоа да се изврши нова заштеда на финансиски средства кои може понатаму да се употребат за повеќе за хуманитарно здравствени цели на пензионерите. Сдруженијето на пензионерите практикува во соглас со законот за здружение и фондации, а тоа е и во програмата на надзорниот одбор на нашето здружение, да секоја година, на крајот на годината, да се направи годишна сметка на здружението. Тоа го правиме заради транспарентност. Пензионерите, членовите на здружението, а кај нас имаме 14.000 пензионери. Преку нивните делегати, представници во собранието, транспарентно да ги информираме за остварените приходи и извршените расходи во финансовиот план, во годишната сметка. Тоа го практикуваме секоја година. На седницата на собранието, како и досега, со задоволство беше констатирано дека се работи многу домаќински, одговорно и дека и понатаму треба да се продолжи. Интересно е да се каже дека 6 години како функционира овој состав
на Сдруженијето, дека во сите овие 6 години имаме, бележиме остаток на финансовиот план. А покрај тоа и покрај остатокот, програмските цели и задачи се извршуваат според програмата. Сојузот на пензионерите подолго време функционира солидарен фонд на пензионерите, во кој се зачленуваат сите пензионери во овој солидарен фонд. Секој пензионер кој ќе зачлени во случај на смрт, на она најлошо што се случува нели во животот, да можат негови членови на семејството да добијат парични средства да го извршат тој чин на испраќање со почит на починатиот. Имаме сега два вида на зачленување. Едниот е со закон, прифатен и усвоен закон, секој пензионер при стегнување на право да биде пензионер, подпишува, дава согласност дека сака да биде член на солидарниот фонд и му се задржува од членарината. Оние брачни другари на пензионерите кои не се пензионери, ние во Сдруженијето на пензионерите формираме посебен фонд, ги зачленуваме и ги стекнуваат истите права. Во случај на смрт на брачниот другар, да може тие да добијат средства. Засега им се обезбедува по 500 евра за погреб на брачен другар. Членовите на собранието, сите кои учествуваат во дискусијата, не само што го поздравуваат овој чин за формирање на еден ваков проект, но веднаш и се пријавува дека ќе бидат еден дел од тој тим кој ќе развие една широка мрежа. Се предвидува да во сите ограници на пензионерите, а ние засега имаме околу 34 ограници, во сите ограници да се формираат волонтерски тимови на пензионери кои ќе пружаат помош на пензионери кои се во одминати години, кои се здравствено во лоша положба. Така не може да ги остваруваат некои од своите функции, што треба да се набавува, да купат, што е некои основни потреби, лекарства и слично на тоа. Но најхумано е тоа што овој проект предвидува наши пензионери, волонтери, да ги посетуваат овие наши колеги пензионери, и да поведат разговор со нив. Значи, една хумана посета, да осетат дека тие не се осамени, дека пензионерската организација, огранокот, раководството на огранокот ги знае неговите проблеми. Женскиот ракометен клуб Куманово, покрај одличните резултати кои ги постигнува сезонава, сепак се соочува со големи финансиски проблеми, а неодамна се пожалија и дека се чувствува дискриминирано од страна на локалната самоуправа, која поголемиот дел од средствата за поддршка на спортот ги дава за кошакарите, а за нив издвојува минимална поддршка. Дамјановски најави преиспитување на финансирањето на кошакарскиот клуб Куманово, а дали тие средства ќе бидат прераспределени за останатите клубови, вели дека зависи од квалитетот на екипите. Тешката финансиска состојба во која сезонава влезе ракометниот клуб Куманово ја убива желбата на ракометарките за настап во домашната лига. Без хонорари со лоши услови за тренинг, во неколку наврати сакаа да се откажат од понатамошните надпреварувања. Управата изнеде начин да им излезе во пресрет, меѓутоа постојано обвинува градоначалникот на општина Куманово за нерамномерно распределување на средствата од Сојузот на спортови, преку кој локалната самоуправа ги поддржува спортските клубови во градот. Како што посочи Дамјановски, поголем проблем годинава направил нивниот настап во ЕХФ Челендж клубот и патувањето во Шпанија. Наша сугестија беше да се игра на едно место, да тука биде у Куманово, да екипата изигра, бидејќи тоа се драстична разлика во квалитет на екипите, меѓутоа управата инсистираше да патува во Мадрид. Од разбирливи причини да се гостува во Мадрид, меѓутоа Куманово нив ги подржа со негде 280.000 денари за да патуваат од тоа патување. И сега, ако тоа сме го покриле како ставка,
Другите позиции не може да бидат покриени, бидејќи ние инсистираме. Меѓутоа бевме преагресивно дочекани кога кажеме дека е подобро да платиме едно спиење на гостинската екипа овдека и да одиграме две утакмици. Меѓутоа они имаат желба дека тоа е први пат таква шанса и така. Ја го разбирам. Ја разбирам и нивната желба и ентузијазмот. Меѓутоа нашата можност за финанска подршка и тука се створи една дупка поголема. Дамјановски вели дека тој проблем им го посочил уште во септември, но и покрај тоа општината постојано ги поддржува со организирање автобуски превоз за надпреварување во 3 категории. Целиот буџет реализиран во развојната програма на спортот околу 13 до 15 милиони зависно од година. Сега, замислите, ние беме домаќини на школската олимпијада, каде потрошиме средства, подржуваме футсал, 2 екипи, превози. Годишно Куманово прави превози за 800 до 900 илјади денари само во една сезона, во една полусезона. Значи, неколку спортски екипи. Подржуваме борилачки спорт и атлетика, некои митинзи. Значи, имаме и други финансирања. Така да, таа дупка што е направена, тешко се враќам. Мимо тоа, финансираме со некои символични средства од едно 350 илјади до 400 илјади на годишно ниво машкиот ракомет. И за информација на Кумановската јазма даваме негде мимо спортските сали кои ги исто така покриваме за тренежни процеси, за спортската сала плаќаме комплетно електрична енергија преку Сојузот на спортови, бидејќи таму е хавалична ситуација, никој ништо не плаќа таму. Сојузот на спортови месечно до 120.000 динари одделува за електрична енергија за спортската сала, која речиси во ничија собственост, а ја користат скоро сите спортски клубови во градот. По најавите да се преиспита одлуката за финансирање на кошаркарскиот клуб Куманово, Дамјановски вели дека средствата би можеле да се прераспределат во зависност од настаните и квалитетот на екипите кои се надпреваруваат. ЖРК Куманово моментално е трето позиционирана во домашната лига, а од своите редови ја даде и првата репрезентативка годинава. Настапуваше во Европскиот куп и претендира за што подобар пласман и покрај лошата финансиска состојба во која се наоѓа. Кошаркарите на Ball for Life утре го пречекуваат составот на МЗТ Скопје аеродром во рамките на 14-тото коло од третата кошаркарска лига на Македонија. Претходно, двата тима имаат одиграно еден надпревар, каде МЗТ оствари победа од 62-72, но кошаркарите на Ball for Life веруваат во своите способности и утре со почеток во 14 часот во спортската сала Панко Брашнаров во населбата Карпош ќе се обидат да извојуваат победа против лидерот на табелата. Кумановските кошаркари се уште немаат пораз на домашен терен, а се повеќе го загрозуваат лидерството на утрешниот противник. Ноќеска, сабота кон недела, официјално започнува летното сметање на времето, па така вашите стрелки на часовникот треба да ги поместите 1 час понапред, односно од 2 часот по полноќ да ги поместите на 3 часот. Во Македонија, како дел од СФРЈ, летното сметање на времето се користи од 1983 година, а од 1996 е регулирано со Закон за сметање на времето. Времето денеска во Куманово беше умерено облачно со слаб ветер. Максималната температура изнесуваше 24 степени, а минималната 11. За утре метеоролозите најавуваат повремени врнежи од дожд со умерен ветер. Дневната температура ќе достигне до 21 степен, додека утринската ќе се намали до 7 степени Целзиусови. Ова беше се за денешното издание на Дневникот. Имајте пријатен викенд и останете со програмата на ТВ+.